Добро вечер. Проектот Скопје 2014 почна да го зема данокот. Вардар се излеа загрузени се сите објекти на брегот. Како новите власти ќе се справуваат со груевистичкиот мегапроект? Со барокните згради, бетонските гали и купиштата споменици, кои треба да одговара за урбанистичките и градежни злосторства. Во топ тема на ваша страна вечерва дебатираат Донка Барджиева Трајковска, Никола Наумовски, Даница Павловска и Бесијан Мехмети. Останете со Телма, почнуваме веднаш по рекламите. Добро вечер. Бетонските гали и градежните зафати во коритото на Варда денеска предизвикаа негово изливање. Во околните барокни згради вработените стравуваат од поплава. Ке стане ли Скопје 2014 градежен шут или новите власти подготвуваат проект Скопје 2018 за поправање на штетите? Вечерва во топ тема на ваша страна дебатираат Донка Барджиева Трајковска од Министерството за култура, Никола Наумовски од град Скопје и архитектите Даница Павловска и Бесијан Мехмети. Добро вечер на сите. Добро дојдовте во студиото на Телма. Пред да почнеме со оглед дека денешниот ден е полн со настани, Груевски најавува оставка од партиската функција, пуштени со обвинетите за монструм, одземени пратенички мандати. Доколку во текот на емисијата има нови информации во врска со сето ова, ќе имаме директни јавување или веднаш ќе ги објавуваме вестите. Но пред да почнеме со дебатата, топ тема на ваша страна истражуваше колку е загрозен државниот архив кој работи во крајно лоши услови, подари и опасни за илјадниците вредни документи кои сведочат за македонската државност. Истражуваше Огнен Чанчаревич. Ова е депото во новата зграда во која е сместен државниот архив. Снимката е стара неколку дена. Вработените со кофи се обидуваат да го спасат материјалот во депото од оштетување и од уништување. Ова се повторува секогаш кога врне дожд. Зградата, изградена во рамките на проектот Скопје 2014, е стара само 3 години. Во ова депо има стотици илјади документи, голем дел со непроценливо значење. Најстариот документ е од 12-тиот век, Евангелието на Свети Апостол Лука, пронајдено во приватниот фонд на Робеви. Условите во кои се чуваат овие документи се далеку од стандардните. Температура меѓу 15 и 20 степени и влажност од 50 до 60% во оваа просторија никогаш нема. Касите во кои се чуваат документите се набавени од Созара и не се наменети за чување на архивска граѓа. Ова депо може би единственото на светот, низ кое минуваат цевки за водовод и канализација и во кое се инсталирани хидранти под притисок. Депо, како депо, не смее да биде на шести спрат. Значи, ниту под депото, ниту над депото не смее да има вработени. Зашто? Заради тоа што од самата тежина, значи, тоа депо нон-стоп, секојдневно се полни со документи и може, не мора да значи, меѓутоа може да предизвика колапс на зградата. Топ тема на ваша страна истражуваше. Колку е функционален државниот архив? Дали државата доби или загуби со неговото преместување во новите простории? Документите кои пристигаат тука не се конзервираат. Причината е едноставна. Лабораторијата не можеме да ја користиме заради тоа што во зградата постои централна вентилација. Односно, значи еден исти воздух кружи низ сите канцеларии. Ова е лабораторијата. Најмодерниот инструмент кој го користат техничарите е пегла за облека, стара 15-тина години. Ова се само дел од хемикалиите што може сега да ги пременуваме. Иначе таму има во таа просторија што ги преселивме од стариот архив дополнителни хемикалии, меѓутоа не можеме да ги користиме. Затоа што нема услови, нема вентилација, пола од нив се отровни, а и начинот на кој се потребни тие за да се применат не може, затоа што го нема тој ламинатор што го користевме. Оно што веднаш упаѓа во очи во Државниот архив се малите и клаустрофобични канцеларии. Редкост е некоја од нив да има прозорец, но и тогаш попусто, бидејќи не се отвара. Вработените се жалат на условите, а секој ден е поголем бројот на архивисти кои се на боледување.
респираторни проблеми е најчестата диагноза. Читалната во Државниот архив е наменета за научно-истражувачка дејност, но во неа, ретко кој може да издржи повеќе од десетина минути, а камоли да копа низ документите и да истражува. Читалната не исполнува никакви услови и само ја отежнува работата. Ја правиш потешка за оние кои имаат потреба од архивот. Тука не спаѓаат само историчари и истражувачи, тука спаѓаат и луѓе кои имаат потреба од документи кои се чуваат во архивот. Вработените во архивот имаат сериозен проблем кога треба да примат нови документи. Проектираниот пристап е неупотреблив. Се наоѓаме на нивото минус 2 под реката Варда. Од овде може директно да се пристапи до депото. Меѓутоа, до овде може да се стигне единствено со лифтот зад мене. Лифтот повеќе од една година не работи. Архивската граѓа се внесува преку единствениот функционален влез и се носи со лифтот за вработените и гостите или по скали до шестиот кат. Така да ние овде не ни е местото. Токму заради безбедност на персоналот, односно на вработените и материјалот, безбедност на материјалот, ние не би смееле да бидеме овде. Доколку има потреба од итна евакуација, 110 вработени можат да го користат овој лифт и овие скали, за да ја спасат архивската граѓа, стотици илјади документи кои се од витално значење за државата. Државниот архив беше сместен во зграда, изградена 1969 година, но изградена исклучиво за таа намена. Пред три години, владата одлучи тој да биде преселен и сместен во рамките на археолошкиот музеј. Оваа зграда во која е сместен Институтот за национална историја, во моментов се реновира за потребите на јавното обвинителство кое треба да биде сместено внатре. Директорот на архивот пред неколку месеци побара од владата тие да бидат вратени таму каде што припаѓаат. Не би сакал сега оваа влада да направи две грешки. Значи, прво, да го признае, да ја признае грешката на претходната влада, а второ, ќе прифати едно тивко, но континуирано уништување на архивската граѓа. Тој ја има поддршката на вработените, но и на научниците, на кои архивот им е составен дел од секојдневната работа. Одговорноста мора некој да ја сноси за тоа преместување, но одговорноста паѓа и на оваа влада која мора потитно да реагира и да премести институцијата. Доколку колку подолго останува архивот во оваа институција, толку по лошо за архивската граѓа која се наоѓа во архивот. Од владата соопштија дека има работна група која работи на наоѓање на решение. Владата на Република Македонија информирана за барањето на Државниот архив, заменување на локацијата. Формирана е работна група во која се вклучени сите засегнати страни, која во наредниот период ќе треба да подготви предлог решение, кое потоа ќе биде презентирано на седница на Владата на Република Македонија. Додека не се најде солуција, Државниот архив останува во оваа зграда со сите пречки и проблеми во работењето, а ризикот по складираните материјали од ден на ден ќе биде се поголем. Навистина е скандалозна ситуацијата во архивот. Вработените оттаму и денеска ни се јавија и кажаа дека ќе дежураат и во текот на ноќта и викендот, бидејќи се повеќе вода протекува во депото и полнат кофи и други садови, за да не дојде до уништување на архивскиот материјал. Господјо Барджиева, ја видовте состојбата, како можело да се доведе архивот до ова што го видовме сега? Сега ја видов навистина состојбата е реално како изгледа, меѓутоа предпоставав како ќе биде и што ќе се случува, затоа што да се премести архивот воопшто, целиот архив со сите значајни материјали во нова зграда, апсолутно не беше потребно, уште помалку беше потребно тоа да биде во зграда која што е изградена во коритото на реката Варда. Значи, спротивно на сите прописи за изградба на исместување на архивска граѓа, која што е навистина од највисоко национално државно значење. Во оваа смисла, иако самиот потек бил бесмислен, меѓутоа, оно што најмногу загрижува е неодговорниот однос. Значи, бесмислено е да се направи зграда за архив тамо каде што не му е местото. Апсолутно да не се почитуваат пропишаните прописи и стандарди и во постоицката законска регулатива, да не говориме за
далеку повисоките стандарди кои што постојат на европско ниво. Меѓутоа, одговорност навистина некој мора да сноси. Тоа е првата работа што е многу битна. Вие сте од член на работната група во Министерството за култура формирана за објектите од 2000 од проектот Скопје 2014. Дали се разгледувал, дали кој ги носел одлуките да се пресели на пример архивот во нова зграда? Дали дојдовте до тие податоци? Точно е дека сум член на таа работна група и јас и Никола и уште четворица други. Да. Координатор е професорот Мирослав Грчев. Меѓутоа ние на проблемот на Скопје 2014 не можевме да му пристапиме во целина, затоа што е навистина многу сложен, многу е комплексен, повеќе слоене и одбравме методологија поинаква, се договоривме да работиме, да изработуваме елаборати на почетокот за поединечни објекти, каде што ни беше јасна ситуацијата. Најнапред почнавме од Министерството за култура, или затоа што и тоа се јавува како инвеститор. Базично од таму изработивме неколку елаборати, останатите, особено овие што се градби во коритото на реката Вардар, ќе ги разгледуваме во целина. Уште не сме стигнале до нив, меѓутоа ни се во постапка на обработка, предвидени за обработка. А Наумовски доаѓате од град Скопје, има паника кај вработените и во архивот, но видовме и во вестите и во театарот, таму директорот веќе алармираше дека исто протекува од сите страни. Како еден од главните причини за ова што се случува денеска со Вардар, иако овој дошт не е најголем, имало и порано волку, се градежните зафати на околу панорамското тркало и галиите. Најавивте дека галиите ќе бидат поместени, но што ќе се презена? Тоа беше изјавено градоначалникот, кој што е секако условена од научно објаснување зашто тоа треба да се случи. Галиите се поставени со одлука на град Скопје и градоначалникот не може да ги поништи тие одлуки туку така без да има соодветна аргументација на тоа. И случајно разбравме дека градот Скопје веќе има документација за тоа, односно дека заедно со UNDP пред две години изработил студија за можностите за поплови во град Скопје, каде што се обработени и овие градби. Не сите, туку само ние до 2015 година, значи исклучено е панорамското тркало од и мостот, односно браните што се правени за да се постави. А мене ми се чини дека баш таа градба е панорамското тркало е причината и за денешниот проблем. Битно е да се забележи дека во таа анализа која што ја работеле заедно UNDP и град Скопје, која што град Скопје нормално не информирала јавноста за тоа, е увидено дека за 60% се намалува, се зголемува ризикот, односно од 500 годишна вода се намалува на 200 годишна вода проточноста на овој дел на Вардар. Повеќе од половина се да, полова, да, да и иронично е што во 2004-та, до 2004-та, пак нешто од 70-те години на минатиот век до 2004-та, коритото на Вардар било проектирано да издржи 100 годишна вода, односно за градот кој што тогаш бил граден и во кој што тогаш живееле Скопјани, но во 2004-та, благодарение на браната Козјак, голем дел од проблемите околу поплавите во Скопје се решава, затоа што треска големата притока, од днешка има две брани, кои што со големи акумулации може да соберат води, така што се качува таа бројка на 500 годишна вода, но со овие градби во самиот центар на Скопје, кој што се единствената новина во коритото помеѓу 2004 и 2017, од 500 годишна се става на 200 годишна вода. И тоа е сериозен проблем во кој што град Скопје мора да прво да ги да направи студија за само овој дел на градот, а таа студија многу очекувано ќе даде препораки да се тргнат не само галиите. За таа студија ќе биде потребно време да се направи. Не верувам дека се работи оваа студија, не би зависела ниту од климатски услови, ниту од просеци на води и така натаму, туку ќе се работи на проекција на самата проточност на коритото, на минор и мајор коритото. Дали она ветување на градоначалникот Челиков дека ќе бидат остранети галиите и она што е изградено за панорамското тркало, таму има многу... Тоа не беше ветување на градоначалникот, но тоа е ветување на реалноста, а тоа е дека градот Скопје не може да се дозволи небезбеден
центар на градот, во кој што во иднина може да се случи некој поголем илјадагодишен дожд и да настрадаат луѓе, а што е уште поверојатно да настрада голем дел од имотот. Во оваа проекција што има UNDP направено, се очекува дека излевањето на коритото на Вардар може да коште градот 300 милиони евра во штети, без да ги рачунаме човечките животи. Така да што оние аргументи за скапотијата на скапо да скапо се тргне на тоа градот, а не само градот, сите институции имаат првична грижа да се грижат за безбедноста, а потоа за останатите аспекти на урбаното живење. Господја Павловска, потај Мехмед, го видовте архивот како изгледа и однатре, не само од надвор, не знам дали сте имале прилика и пре тоа, како може некој да изгради вакво нешто спротивно, што рече Барджиева, на сите стандарди за архив? Како може? Може сите да се прашуваме за тоа, затоа што јас овој проект дури не можам да го наречам проект. Тој нема методичност. Скопје 2014 само произведе некаков деградирачки материјал. Навредливо е да се нарекува архитектура тоа. Иако тој објект, за кој што е директно сум прашана, има еден естетски третман за еден друг конкурс и е тука искористен. Тоа го знам од авторот. Таму поголемото зло е што е имплементиран, што е забоден, така фигуративно да се изразиме, во коритото. Тоа е недопустиво. И, значи, таа урбанистичка логика ја нема. Сите тие измени што се правени за Скопје 2014 се правени без почитување на урбанистичките нормативи. Ја не знам кој се тоа го подпишувал и како. Меѓутоа, знам дека според процедурата тие треба да се проверени, па потоа дадени во реализација. Како и да е, сега е архивот даденост, како и се она што го имаме и со што треба да се справиме. И мене во самиот тој случај многу ме засега етичкиот момент. Регулацијата на река Вардар е подарок од светот. Изградена е и реализирана со солидарни пари. Значи, го скрнавиме основното, која ќе се добие нешто на подарок, ние да се играме со тоа и да се така неодговорно и површно да одлучуваме за таквото нешто. И да се загрози целиот град, како што рече. Апсолутно, да. Сега сме после за да се уствари некоја за тој проект кој го спомна Никола. Таму се спомна дека фактички сега сме на, како ние го употребуваме, на дередже, кога и немавме регулација на река Вардар. Значи, заштитата е на тоа ниво. Мислам, тоа е страшно и заради тоа, ако некако веќе може да се заклучи, приоритетите кои што ги препорачува таа студија, тоа е feasibility студија сериозна, треба да се испочитуваат во смисла да се искоординираат, за да се знае што е тоа што е од безбедносен аспект приоритетно и нешто што, да кажеме, во критериумите кои што ќе одлучуваат по кој редослед и како ќе се интервенира на оваа материја, да се почитува таквото нешто. Да, прво безбедност, а потоа естетскиот, иначе нашите аспекти како архитекти секако се многу битни. Имаме ние навредено достоинство, ние бевме игнорирани. Иако мојата приказна почнува некаде од 2000, не е битно. Ги водам архитектите во еден период како председател на Асоциација на архитекти и токму од тогаш почнува и оваа борба. Да, сепак вие се издвоивте од оние колеги кои учествуваа и го создадоа скоба. Ние веднаш го препознавме. Го препознавме. Како да го кажем, неодговорниот момент, површноста, злото што може да се случи, опасноста. Ние ја препознавме уште 2010 година опасноста. И ние тоа го напишавме, ја затоа го носам како некој папир, документ. Напишавме декларација во која што се оградуваме и сметаме дека е
stručno neizdržan projekt. Da li ste se suočile s ovije vaši kolegi koji se autori na zgradite vo nekoja debata? Ja sebe se uvidov da puka nam deo od njih, međutim praktično se ide me odbija deka ne je vreme. Da. Sme se srednuvali, međutim ja moram da se požalam deka pristapo do medijite beše mnogo mačen, ograničen. Imaše samo nekoliko kuki koji što može da ete, возможно да се разменат мислења и ставови, но се среќававме и разговаравме онолку колку што може, нормално е. Ние сме цивилизирани луѓе, не се тепавме. Ама мислам дека во изминатиот период навистина покажавме дека имаме своји ставови, дека стоиме зад нив, дека имаме аргументи. Мислам дека и низ разно разни активности кои што не само како архитекти, туку воопшто како фела, и покажавме дека можеме, дури некои моменти многу драстично и како да кажам манифестно, како на пример бойкотот на Ибни Пајко кога имаше еден. Да, имавте неколку акции, така, ГТЦ и ја за ГТЦ така, да не зборим, да. Мислам дека ГТЦ беше доказ. А Бесијан, како вие го доживувате еве архивот, сите нестандардни страшни услови во кои се доведени луѓето да работат во овие објекти, и како можело, нели во сите проекти вие имате и проекти, и надзор и фирми? Искрено ја не сум го посетил објектот. Ни, да, ретко кој го посетил, да, сам ни, дека никој тука, ни, така да изненадување целото. Другите објекти што се изградени во овој, да го наречам, зафат, или не проект 2014. Знаете, има редослед како се доаѓа до реализација, да речам, во случајот на објектот. И за жал, односно, како резултат на таа немање на транспарентност во целиот процес, во повеќето од објектите од овој зафат, мислам дека е доведено до ова да не може да се земе одговорност. Мислам, се разбира дека некој носи одговорност за тој објект, за тој проект, но пак ќе речам фактот дека целата процедура течела така некако затскриено, подскриено, а уште по-трагично што, како што кажа и колешката Павловска, тој проект првично бил замислен за друго место, па едноставно било преселено. Точно така. И апсолутно тоа доведува и до вакви катастрофални грешки. Вие сте еден од авторите на плоштата од Скендербек. Ја не знам дали тоа е дел или не од Скопје 2014, постојано везме... Во Бирне вклучено, кај нас водиме дебати, дали е тоа да, така де, или не. Или не. Да. Ние водиме дебати одамна. Да. Уште кога беше во проектот. Знаеш, уште од почеток не може, барем од наша гледна точка, не може да се повлече таква паралела меѓу проектот на плоштадот Скендербек и она што ја го викам како зафат, односно проект Скопје 2014. Како прво, нели, за проектот плоштад Скендербек имаше конкурс и беше јавен, се знаеше кој добил на тој конкурс, кој учествувал на тој конкурс, додека па за Скопје 2014 не знаеме кој е автор, односно ние има разлика, значи ние знаеме чија е замислата за цел тој опфат. Е сега има автори за поедините објекти, се знае. Иако би били на тендер. Се достапни, меѓутоа. Да, меѓутоа требаше пишуваше барот на фасада или. Точно. Така да. Беа нагласени, претпоставувам, колку што беше објекти. Така да, тоа беше декрет на целиот тој проект. Некој лажен историцизам и воопшто побарување и наметнување на одреден израз. Што архитектите што се бават со дизајн и проектирање знаат дека е недопустиво, недемократично. Кој творештво може да си дозволи декрети, канонизација? Не може тогаш, нема креација. Да, Скендербек беше да. Конкурс. Да, спротивно од това, Скендербек, проектот за плоштадот Скендербек беше апсолутно независен и транспарентен. Значи, ние откога добивме со таа наша идеја,
бевме некако дури наложени да таа идеја ја представуваме по различни, било да се тоа институции, било да се неформални собири и со граѓани, не само... И пред фелат. Да. Меѓутоа тамо немаше некоја политичка или идеолошка сепак, како што има Скопје 2014. Вака. Па не би рекол, има некои таму морали кои што се ставени на почетокот, кои што се да... Тие се додадени сега или... ...пацифицирани од оние што ги имаме на македонската страна од градата. Тие се дело од вашиот проект или сега накнадно? Значи, ќе се надоврзам и мислам, ќе продолжам на тоа што почнав. Напротив, нели, Скопје 2014, со проектот Плоштад Скендербек ние сакавме да го да биде тој што поопфатен. И освен нас како автори, како архитекти, сакавме таму да вклучиме и други професионалци, уметници. И првичната наша идеја да тука се третира да биде тој како мурал, како мозаик, се разбира, можевме и самите ние да дадеме некоја идеја, да биде тоа дали некој патерн или нешто да се надоврзува со контекстот, но рековме дека може би сепак подобро би било некој уметник да даде своја некоја идеја, некоја визија и тоа препуштивме на инвеститорот да организира јавен конкурс и... Таму е општината или да, градот? Е општината. Таму е општина Чајре, како се води како инвеститор. И после неколку обиди да се најде некое уметничко нели решение, колку што ја знам, тие одбрале сами еден од овие учесниците, така да кога ќе видите тоа што се гледа таму не е дека е директно поврзано со нашата идеја и а не ви консултираа како автори? Не, како она последна... Јесте автори на дизајнот на площада? Точно, но она, сега што го гледаме, не бевме... Не бевте консултирани. За жал, не бевме консултирани. Ние бевме дел од тој конкурс за избор на најдобро уметничко дело, меѓутоа не се одбра, затоа што не видовме дека некој од... И после општината сама си реши што да стави? Да, за жал. Која ќе им се препушта, нели, на политичарите. Таа општинска структура ние им замеривме уште тогаш кога се распиша конкурсот, затоа што со локацијата, сега малце ќе морам да бидам искрена, со лоцирањето на оваа интервенција се загрозува, односно се не се постапува според законот за Стара Чаршија. Ние имаме закон за Стара Чаршија. Значи правниот акт се нарушува. И ние, како асоциација, во тоа време го покренавме за да ги прочистиме тие правни аспекти, потоа оно што значеше тангентно на Обштината Центар, вие сте фактички на еден спој, и од сообраќаен аспект, затоа што се работи за сообраќајница која што треба да е дел од системот. Како и да е, имавме дебата и... Значи, сепак и тука беа прекршени закони, да. Како што да. И не можеме да избегнеме политичката заднина, оти, нели, площад од Скендербек беше практично доделен и стана дел од Скопје 2014-та, како награда за партијата ДУИ, кога беше дел од коалицијата. Сакал да наласам дека не секогаш проектите од Скопје 2014 имаат политичка заднина или па како се критериумот за дали припаѓа или не е транспарентност, затоа што и во Војдолна Скопје во десната страна на Вардар имаше некои конкурси кои што се спроведува формално. Тоа не е самото по себе критериум, но оно што го прави различен во овој случај да е еден од по-добрите примери како Обштина Чаир го распиша конкурсот и го спроведе. Јас се сеќавам дека бев на една од тие јавни расправи. Но сепак, оно што се сеќавам од тогаш и од денес е дека требаше тоа да биде малку поразлично изведено решение со тунел испод, со площад спуштена земја. Претрпи и многу промени. И така натаму, кои што исто така, добро, заради објективни фактори, предпоставам, заради немање пари, тоа се случило, но компромисите што се направиле на сметка на чаршијата и на амамот кој што е тука до площадот. Значи, како резултат на овие, мислам дека некаде околу 3 месеци траја овие јавни дебати и расправија, ние
таа првична наша идеја ја некако да речем да ја ревидиравме, но сепак мислам дека она суштинската идеја да од ништо ние создадеме јавен простор, значи напротив, напротив тоа супротна од Скопје, каде и каде јавниот простор буквално се огрупуваше, таа сепак останува. Сега во смисла на да, значи првичната идеја беше да ова биде нешто некој како килим поставен врз булеварот, да го врзува стариот дел со новиот дел. Тој пак останува како таков, иако во одредена мера се надеваме дека во делот на општина Центар тој јавен простор и ќе продолжи, ќе се дооформува. Меѓутоа, ние како автори пак мислиме дека таа идеја сепак Да се вратиме сепак на објектите од Скопје 2014. Опасноста од поплави не е единствена. Какви други опасности, што може да се случи, анализираше Александар Манасиев. Галиите конечно запловија. Дождот го крена нивото на Вардар доволно за водата да може да го допре трупот на импровизираните бродови, кои инаку висеа на суво, на метални столбови. Дводневните врнежи, кои не беа така интензивни, предизвикаа Вардар да се излее на неколку места. Градот формираше кризен штаб, кој ќе постави 10.000 вреки и пупи за вода со цел да се спречи излевање. Ваквите слики се предупредување. Проектот Скопје 2014-та, покрај прашањето за естетиката и за легалноста на објектите, отвори едно многу поважно прашање, а тоа е прашањето за безбедноста. Скопје е град каде големите поплави не се случуваат на 1000 години, туку многу почесто. Од 1935-та, од кога се прават мерења на нивото на Вардар, до сега имало 5 поплави, и тоа во 1935-та, 37-та, 62-та, 79-та, и најсвежо е сеќавањето за поплавите во 2016-тата. Поплавата од 1979-тата предизвикала економски загуби од околу 7% од брутодомашниот производ. Токму покрај Вардар се градеа и најголем дел од објектите од проектот Скопје 2014-та, многу од нив соочени не само од опасноста од излевање на реката, туку и од подземни води. Панорамското тркало и галиите ја намалуваат и проточноста на реката, зголемувајќи ја можноста од поплави. Оно што треба да го знаат граѓаните е дека ако ни се случи поплава од калибарот 79-та година, заради изграденоста на градот, да речам, студијата за поплави на град Скопје, а таа може да се случи во секое време, Стајковци никој не го планираше, па знаете дека ни се случи однесе и животи, значи една средна поплава градот би го коштало 257 милиони евра. Штетите. Шилегов ја стопираше изградбата на некои од објектите, како панорамското тркало, шпанските скали и фасадите во централното подрачје. Секако, тоа нема да значи директна заштеда на пари, бидејќи фирмите кои ги добиле тендерите може да го тужат градот. Втората опасност покрај водата е огнот. Пожарот на фасадата на Елен во февруари лани потврди дека преобликувањето на зградите со нови фасади може да биде потенцијално опасно. Овие драматични снимки не се од Скопје, туку од Лондон и од Баку, каде имаше пожари во згради чии фасади беа изведени на ист начин како и они од проектот Скопје 2014. Пожарот во Баку односе 15 жртви, а во Лондон имаше 17 жртви. Британските медиуми го нарекоа случајот убиство од небрежност, бидејќи фирмата што аменувала фасадата одбрала ефтини градежни материјали. И во Скопје стиропорот и гипс картонот како главни материјали во изградбата на сите објекти се лесно запаливи, а со тоа и голема потенцијална опасност. Поради естетските, политичките, но и поради безбедносните причини, сега сериозно се размислува и заменување на некои од фасадите со помодерен лик, но и за дислоцирање на дел од спомениците. Визија на новиот градоначалник Петре Шилегов е Скопје да стане современ и модерен град. Сепак нејасно е како ќе се осовремени ликот што градот го доби по проектот Скопје 2014-та. Секоја промена на фасадите или дислокација на споменици ќе значи и дополнителни трошоци за градот или за државата. Екипата на Топ Тема на ваша страна се обиде да направи груба пресметка за тоа колку би чинело преместувањето на 10 споменици или преобликувањето на 10 објекти од проектот Скопје 2014. Првата пресметка за спомениците ја направивме користејќи јавно достапни податоци. Општина Чаир платила 150.000 евра за дислокација на споменикот Скендербек,
би изградбата на плоштадот. Град Скопје платило 96.000 евра за преместување на видеобимот од зградата Сити Галери, применување на фасадата. Тоа значи дека само за дислокација на десетина од спомениците, локалната власт би платила меѓу 1 и 5 милиони евра, во зависност од тоа дали ќе се преместат во ист или во друг град. Многу повеќе ќе чини евентуалното менување на фасадите, и тоа според нашите калкулации меѓу 50 и 100 милиони евра, во зависност од изборот на материјалите. Тука треба да се пресмета не само цената за монтажа на новите, туку и за демонтажа на веќе постоечките. Но сето ова за сега импровизација, како што е импровизиран и безбедносниот систем за заштита од поплави, инсталиран на самите галии. Наумовски, слушнавме дека градоначалникот Шелегов во сите ветувања ветува модерен град, што апсолутно изгледа невозможно во моментов. Но прашањето што сега се поставува, многу е зборувано за Скопје 2014, неговата политичка идеолошка и така натаму. Заднина, што сега градот може и има намера да направи со овие објекти? Со фасадите, со спомениците, ако дел се под ингеренција на градот? Новата администрација немаше време да се бави со проекта Скопје 2014, освен да ги запре проектите кои што се градеа во моментот и да го спречи одливот на народните пари во туѓи джебови. Освен што се запре, треба да се пристапи рационално и кон решавањето на проблемот. А тоа значи дека не може да се прават преседани одеднешка, избрзано, и да се дозволи потоа стихино да се пристапува кон проблемот. Од друга страна, не може и самиот град Скопје да го решава проблемот, затоа што се вклучени многу други институции, меѓу кои најважните се Општина Центар и Министерство за култура, а и уште повеќе проблемот усложнен затоа што во тие згради особено се веќе вселени институции кои што се имаат своје мислење и што треба да се прави со тоа. И на крајот на крештата имате и приватни објекти како не знам цркви, партиски згради, приватни згради со фасади барокни на кои што не можете да им ја наметнувате својата волја туку така. И пристапот треба да биде малку посеопфатен и пообмислен затоа што на секој од проблемите треба да се му се пристапи различно. Кон фасадите сега едно прашање. Да бидеме сигурни на пример за зградата на ВМРО-ДПМН дека ќе се ја задржи фасадата, а секоја друга би била. Зашто можеме да бидеме сигурни за тоа не велите сакам. Приватна собственост. Па не, тоа претпоставувам да дека тоа нема никаков проблем, но самата зграда според мене има проблематична документација, не само за нејзината фасада, него за нејзиниот обем, за нејзината висина, за плоштадот што е изграден пред неа, за тунелите испод и така натаму. Тоа е еден многу комплексен случај, само да се рече затоа што е приватна зградата, треба да се остави на бир. А и на крајот на крајштата се сеќавате дека има проблематична урбана опрема, да, тераса, да. Која што треба да и повторно треба да се пристапи рационално кон тоа прашање, ем да не се дозволи бившата партија на власт да биде привилегирана, ем да не се дозволи да се остави печаток во јавноста дека законот важи само за неа. Така што, да се вратам се на оние градските ингеренции, градот има најголемата штета, у ствари во град Скопје, веројатно е направена со фасадите, што ги правил минатиот градоначалник. Збориме за 50-тина, може би 100-тина објекти со сменети ликови, кои што се направени вон секаква процедура со бришење, ги слушавте бомбите со бришење делови од културно наследство, листа ќе ја тргнеме, па ќе направиме, па после ќе ја вратиме и така натаму, во кое што се е уништено културно наследство на град Скопје, може би она најважното културно наследство во 20-тиот век. И сега не само што е уништено, него не е доуништено. Имено зградите имаат ново лице само од предната страна, а не од задна. Да, да, тоа сме реновирани се заради енергетска ефикасност, замислете. Абсурдно. И на крајот дури и да сакате вие да сврзите главата и да мислите на нешто друго, вие сепак имате проблем во град Скопје, во центарот, дали ќе ги направите зградите вака или онака. И мислам дека не само новата градска администрација, него и Центарот за културно наследство и Министерството за култура треба да бараат пари од странство, а и од буџетот, да може да се врати градското јадро. А кои се опциите кои се би се разгледувале? Па, значи, за фасадите нема друга опција, освен да размислите да оставите вака како што е, да ја направите цела зграда во барок и дополнително да направите штета врз културното наследство, или да ја вратите во првобитната позиција. И сега не знам стварно кој би бил
како се вика, изборот на разумен човек помеѓу овие три, вие кажете. Тоа би сугерирале вие, нешто споменате? Не толку како сугестија, меѓутоа се знае дека тоа се од случај до случај, дефинитивно. Не може никаква унифицираност по однос на пристапот, по однос на разрешување. Јас мислам дека оваа естетика не контиминира, не, едноставно влијае на колективната естетика и би морале тука многу брзо да интервенираме затоа што има реперкусии. Ние сме седна сега во една консеквентна ситуација. Ние треба да разрешуваме нешто што е наталожувано и слој по слој правено, а цело време било несоодветно. Значи, што побрзо се реагира, тоа е подобро. Но таа нетрпеливост ќе мора да ја обуздаме затоа што ова е многу долг процес. Мојата проценка, додуше за некои други таму изјави не е важно, беше дека минимум 5 години. Минимум 5 години ќе бидат потребни за сите објекти, за споменици. Во пристапот би сугерирала, ако веќе нешто може да се овој каже во овој момент, да некако се внесе една интернационална димензија. Ова е предизвик за разрешување за архитектите и дизајнерите. И ќе имаме тогаш повеќе идеи и ќе знаеме и насправ таа различитост на зафатите кои што треба да ги третираме, да имаме една поголема платформа на која што ќе можеме тоа нешто како овој. Пред да преидеме на Министерството за култура, кој има најмногу практични ингеренции, имате ли вие некакви идеја како може и ве фасадите да се... Конкретно, не би сакал конкретно ја да зборувам за идеја што како. Или некоја друга идеја која би можела да биде решение. Пристапот би требало да биде дефинитивно, апсолутно сосема спротивен на тој што беше за Скопје 2014. Ако значи, тој беше инклузивен, да. Ексклузивен, односно се знаеше, се бираше кој што ќе прави и како треба тоа да биде, во случајот треба да биде инклузивен. Значи, треба да се слушаат повише страни, па зошто да не, што викате и вие и меѓународни. Сега засега е комисијата на... Да, дури, да, мислам и комисијата се разбира дека треба да ги слушае. Точно, треба да биде инклузивна, треба. Добро, веројатно се забележува разлика, бидејќи работната група кога беше формирана, јавно беше ознаната. Значи, вие знаете кому да ги упатите прашањата, до каде сме и како сме. На извесен начин сме сега некои посредници помеѓу Министерство за култура, влада, ние како работна група, како експерти. Не би одала јас веднаш сега, ова е мој став. Иако сум член на комисија, размислувам и како што почнахме да работиме, дали да почнеме од последицата или од она што е причина за создавање. Многу е битно затоа што она што е најважно прво, конспиративноста на целиот тој проект, кој што одеше заедно со кршење на многу закони. Значи, тој е прво, ако се утврди дека самиот така наречен проект е незаконски, ние нема што да бараме решение, бидејќи треба само да се постапат надлежните институции, да се ги спроведат законите. А ако констатираме дека е незаконски, тогаш немаме избор. Се знае кој е изборот. Нели, на нелегална градба, постои член од законот, одредба, како во таков случај да се постапи. Надлежните министерства треба да постапат. За мене е најбитно, значи, законскиот дел и одговорноста на тие кои што го прекршиле законот. Конечно, мора јавно да се обзнани. Кои се тие кои што работеле спротивно на законот, направиле нешто со кое што ние сега треба каде, да се справуваме? Каде ќе ги бараме тие што треба да одговараат? Тие се во надлежните министерство. Сте... Прво, од тие што значи, процедурите на објавување на тендерите... Не се за тендерите, знаете, во моментот на носење на одлуки, изместен е центарот. Значи, за ваков тип на проекти, местото каде што требаше да се одлучува, беше Собранието на Република Македонија. Бидејќи е тоа поместено, оди на ниво на влада, на ниво на Министерство за култура, потоа Општина Центар, град Скопје, што значи дека во однос на она што го формира институционално уставниот систем како поредок во државата е пореметан, не е испочитуван.
Ние треба назад да вратиме, односно да констатираме дека е тоа така и надлежните институции да си преземат мерки. Знаете што ние сега само говориме, зборуваме дека има навистина прекршување на закон. Се осмелуваме да говориме дека има многу криминал. Меѓутоа сето тоа треба да се влезе веќе во процедура затоа што знаеме за одредени работи, тоа што сме го завршиле, треба да се значи очекувате да бидат подигнати обвиненија против учесници. Би било логично. Дури да не мора надлежно министерство, имаме јавно обвинителство, почуен глас, може да си преземе одредени мерки. По специјалното обвинителство веќе гони, предпоставам, имаше на телевизија. Многу е битна, знаете што, одговорността е многу битна и посочување на конкретните виновници за повторно да не ни се случат вакви работи. Затоа што ние сега дебатираме за тоа што ќе правиме со зградите, како ќе правиме, кој е прекршен законот, ништо не можеме да правиме, освен едно. Да, да, тука влегува, рековте владата, си ги преземе, го прескокнува собранието, не, значи не, тоа, тоа. Има надлежни министерства. На пример, ако е законот за градење, не, прекршен, да. За обиколен. Тоа е законот за градење, каде што е прекршен, има одредба што се случува кога тој е прекршен. Ако е за обиколено собранието, според законот за меморијални споменици се знае повторно. Значи, што следи? Има член од Законот за меморијални споменици. Само треба законите сега, тогаш, кога се кршеле, доследно да се спроведат. Одговорност би се барало и во проектантите, во надзорот, оние што го вршеле, дали тука има грешки? Тоа е друга димензија на работите. Меѓутоа, кога го спомнавме правниот систем, јас сметам дека можеме да му помогнеме заради една оперативност. Во која смисла? Мислам, и сум го напишала тоа, имаш еден текст во кој што беше насловен какви ни се работите, како што е сега, како да нема задвижување и што би помогнало за задвижување. За мене правната регулатива е не исто волку важна, како што кажува Донка, мислам тоа е рамка, законска рамка, но една помошна која што би имала име закон за проектот Скопје 2014. Проектот и се тоа во наводници. Значи, решенијата би значи, да рамка, се преточа? Да, не, тоа би била правна база, зашто мора да има базичност за оперативните зафати. Ова е нешто што ќе оди низ правниот систем кој што е етаблиран, постои, кој што е бил прекршуван, меѓутоа може сега да се надминат тие правни, да кажеме, пропусти. Зашто како и да е, пардон, постојат и казнени одредби во тие закони или разни други правни акти. Овој би бил закон фокусиран. Мислам, да, само на објектите и спомениците, да, што се од Скопје 2014. Да, само што е многу по-комплексно. Значи, да. Објектите... Дали велите закон за градба, таму се предвидува ако е нешто дивоградба да биде и урнато. Дефинитивно, како и сиока друга дивоградба. Да, е бе. Да, не само тоа, него и законот за меморијални споменици и спомен обележи, еден многу краток закон од две страни. Јасно пишува во последниот член што се случува кога некој подигнал споменик бесправно. Така што за секој од овие споменици може истото да се каже не само за споменици, за оние што ги сметаме за скулптури што се редени покрај кејот на Вардар, тоа се личности од регионално, национално значење кои што не може да ги поставува општина или град Скопје, а ги поставува. Значи нема тука законот е гласен. Сите се тие нелегално и може да очекуваме секој сите до еден во Скопје има само два споменика. И тоа е оној пред влада и Гоце Делчев во парк. И тие имаат статус на споменик. На меморијални споменик. Да, во целиот проект. Другото е све спомен обрежија. Да, што најзад некој објекти се 34 споменици и 39 скулптури според едно утражување на Бел. А за жал тие што се градби, особено оние кои што се изградени во коритото на Вардар, повторно се со прекршување на законот. Спротивно на законот за... Оние што го брана тој проект, па, знаете, на некои луѓе им се допаѓаат објектите. Нели, мислите ке се соучите со револци, па кај делот? Тоа абсолютно не е битно, знаете. Може и најбавата зграда да е, а ако е дивоградаш?
Значи, ако се со тоа што се нарушени некој, повеќето... Знаете што, тоа е исто, како ако некој направи украде нешто, ако направи кражба или злочин, ако е многу убав, нема да го осудиме. Ние ги прашаме и граѓаните што мислат да се права, треба да се прави со објектите. Некои сугерира е Владо Доневски дека изведувачот на работите треба самиот да си ги санира последиците, сугерираат. Доколку за споменици, знаю дека е протизаконски, морал да знае. Инаку би така, требало да одговара. Морал да знае. Бујар Абдурамани вели спомениците во отпадците или Роберт Гиновски да се исчисти лудото кичарајство, Методи Николо дека не би требало да се рушат, може би дислокација, но дека има многу поприоритетни работи, многу граѓани велат ни треба сега министар за здравство, ни требаат лекови, Скопје 2014, може би не е приоритет. А може ќе се случи по главата, тоа веќе ќе вика зашто да, дека треба Скопје. И Нако Петрушев само заслужува подобра локација е во Охрид. Значи, а меѓутоа дали за военот на конј дека, но тоа се граѓаните, така да дислокација би можела веројатно да биде и дел од решенијата на за спомениците. Значи, повторно ќе го споменам законот, ако е военот, а бидејќи се сите спроведени, да, велика што се спротивно, значи, дека... од законот за меморијални споменици и споменобележја, нема ниту едно споменобележје, сите се меморијални споменици, значи се што е изградено е спротивно на закон. На сите ли, значи вака, доколку можеме ние да говориме за дислокација, ако беше ако навистина урбанистички или ако отсутствуваше концепт во однос на тоа каде се поставени, некаде има многу, некаде малку, па тоа не е решено просторно, тогаш можеме да говориме за дислокација, па за преуредување. Ако нам, еве, не ни се допаѓа како е направено тоа решение. Но ние не можеме да зборуваме сега за допаѓање, кога е спротивно на закон, за нешто што е нелегално, нема дислокација. Вие веќе дадовте, колку и да делува драстично. Или собранието да изгласа еден по еден да ги изгласа да останат таму каде што се сумнеам дека ќе може да се случи. Вие дадовте веќе три елаборати? Четвртиот е веќе, да. Едниот беше за споменикот на Ќосето. Тоа е првиот, да, што ги работи. Предлагате веројатно да се устрани. Да. Беше стопирана изградбата на скулптуралната композиција, да, Мајка Тереза, та е не многу на Мајка Тереза. Напредната. Да, Гутов ни е лабораторот исто предаден за споменикот на Александар Велики, војнот на кон така наречен. И тоа е нелегален, и тука целосно во кој тука предлагате исто одстранување. Вие нудите предлог во тоа. Секаде нудиме предлог почитување на закон. Ако забележиме дека е прекршен овој закон, кажуваме да се постапи според одредбата тој закон. Кој закон за градење, кој закон за меморијални, имаме закон за кршење на овој за реализација на спроведување закон за спроведување на буџет. Закон за буџети е исто така. Имаме ненамеско трошење на буџетски пари, бидејќи во Министерството за култура ги ставило во ставката заштита. Па врши пренамена, па префрла средства на Општина Центар на 2-3 пати, тоа го прави за да се изгради токму споменикот на Александар Велики. Тоа е веќе злоупотреба на службена должност и многу други аспекти. И секој од тие зафати е пом со вакви. Буквално за секој што би почнале да работиме е така. Да не говорам за Порта Македонија. Што све е направено, како се што може да се направи со Порта Македонија? Ништо не може. Еве, законот е сите неколку закони се прекршени, што може да се направи? Знаете што? Вие значи ние да предлагаме, констатираме, проект, да, констатираме дека е целосно прекршени се неколку закони. Ние наша должност е да укажеме дека е тоа така и да побараме спроведување доследно на законите. Владата или може би некој друго ниво, на некој друго ниво, дали ќе оди на собрание или како ќе одлучат понатаму. Доколку одлучат и понатаму да остана, да не го спроведуваат законот. Тој е преголем ризик затоа што стануваат со учесници во она за што, нели, сега ние зборуваме и се саботира правниот систем. Да, волонтирам. Значи мора да се донесе дефинитивно, значи ако е прекршен закон, сите треба да се бориме, тие што го прекршиле да си понесат одговорност. Значи, ништо не преудицираме, никој се, ништо се, има институции за тоа надлежни. Ни упатуваме. Проверка може да се направи тоа, може да 3-4 филтри може да помине. Меѓутоа, тука просто нема друго излезно решение. Тука ќе направиме една куса пауза за реклами и се враќаме на дебатата.
Продолжуваме натаму, дебатата продолжи се разбира и во текот на рекламите. Зборувавме дека и слушнавме дека сите споменици од Скопје 2014 се практично нелегални. Наумовски, што ќе се случува со нив ако се останат? Имаше некоја идеја некаде ја прочитав да се направи парк на спомениците, што мене искрено многу ужасно ми делуваше, не знам кој би одел во таков страшен парк. Тоа е еден позитивен пример од Будимпешта, која што ги склонила сите своји комунистички споменици после 89-та и направила Мементо парк надвор од градот, кој што е доста позната туристичка дестинација и на кратко што да прави пари, а од друга страна е убав начин да се види како каква била скулптуралната уметност во тие темни времења за Унгарија. И таа една идеја што ја адаптира овдека во Скопје, ја не сум сигурен дека е добра, но исто така и не сум сигурен дека решението е да се отстранат тие споменици, да се расшетуваат наоколу и да трујат други градови како што го трујат Скопје. Што тогаш би можело да се направи? Во моментов со Министерството за култура изгледуваме можноста да како град Скопје да конкурираме на конкурсот за Европски град на културата и тоа за јубилејната 2024 година. Ако успееме таа кандидатура да ја истераме, тоа значи дека ќе мораме културно да го реобмислиме Скопје, да во тоа да учествува, до 2024-та, бидејќи сега не. Да, затоа што тогаш ќе почнат сите настани и процеси кои што ќе се случуваат во Скопје, така ќе можеме да ги искористиме и странските пари, и странските искуства, и странските умови во реконципирањето на градот, но тоа не, секако не значи дека не треба дека се треба да биде условено таа кандидатура или пак дека сите процеси да се водат низ тоа. Не сум сигурен дека ќе можеме барем оние делови кои што се загрозени од Скопје 14-та, деловите за културното наследство, ќе можеме низ тој процес веројатно да ги средуваме. Павловска, кои се идеи, како се справувале ли други градови, еве спомнавте еден таков случај, како се справувале со објекти кои се несоодветни, кои со споменици, што може да биде решение? Граѓаните сега очекуваат решение. Нема правила за тоа. Секој град си го живее својот живот, си има своја животна линија, си има своето социјално културолошко созревање и тоа зреење може да предизвика разни поместувања и физички и во критериумите. Навистина вие можете да сретнете во Копенхаген некоја скулптура да го смени местото или да се замени со друга, меѓутоа тоа се едни други стандарди, една друга перцепција на уметноста и таа уметност е дел од нивното секојдневно живење на јавниот простор. Е, Скопје 2014 е дефинитивно уникатен случај и дека нема па не, има нема уште да еден коризадно случај во Русија. Иначе, многу често го нарекуваат странците кои ќе дојдат во Скопје како сценографија да вие не снимате нешто. Потем кинови села, значи нешто што сега го нема. Но има еден град во Русија кој што е исто така изграден по некакви си формули, образци од италијанските ренесансни градови и тој се уште обстојува, меѓутоа за подсмев им е, повеќе е така за. Да, ама Скопје е главен град, тоа е еден град во Русија. Затоа е нашиот срам поголем и затоа е мојата несреќа поголема што го живеам баш овој момент. Не затоа што чувствувам некаква голема, не само заради својата одговорност, туку затоа што едноставно непоимливо, неспоиво е да на овие простори се случува вакво нешто. Значи, ова е еден налудничав перформанс кој што ќе бара најверојатно некакви продлабочени анализи и ќе биде тема на некоја психоанализа. Најверојатно ќе треба некој доста да истражува што стои се за ова. Зашто да, ние и именувавме дека е ова инженеринг на идентитетот, дека е ова една манипулативна работа за подметнување на една историска матрица која што не е наша. Ние се до тоа сме го елаборирале, го зборуваме веќе со години. Да, затоа и вечер ви прашувам кои се решенијата. Она што го имаме веќе е јасно. Да, веќе некако. Мехмети, вие имате ли некаде искуство или имате ли некоја вие идеја или ова уште долго ќе го... Да, се согласувам дека ова, значи, долго ќе трае.
пред се треба да се можеби концептуално, односно да се расчистат и овие позадини на овој зафат Скопје 2014, значи тоа не е само обликовно, има и нели политичко и идеолошко и историско и свенатака. Лично мислам дека одговорот на ова да наречам фасадирање не е друго фасадирање, сигурно тоа. Односно тој деструктивизам не би се расчистил со понов деструктивизам, настрана ова што викате нели правниот дел. Но се разбира, мислам стварно ја не можам да помислам некој сличен пример, али да, сега рецентно или во Њујорк има еден облакодер од Филип Джонсон, AT&T, кој што бил изграден во така немногу популарното постмодерна 80-тите години, и самите њујоркчани или дебатираат, односно поточно има и конкретен пример од едно друго студио на Хета да направи некој рефреш или на тој објект. Меѓутоа сепак и таму се длабоко се дебатира и дискутира, дури имало и во таквите случаи е прашањето и на авторството. А ако го спомнеме прашањето на авторството во овој налудничав перформанс, како што го именував, тога ќе дојдеме до владата, објектот на владата секако, па до нама бивша, па... Да, тука не беа воопшто почитувани самите автори. Преживи автори. Значи, таквите интервенции некако можеме и да ги оправдаме, ако времето го надминува објектот, и дефинитивно тоа е надвор нефункционален, надвор од новите трендови. И ја и тогаш многу би се преиспитувала дали да се интервенира, да се налепи, да се смени фасада на постоен објект. Мислам, тоа е... Може ли да се врати стариот изглед објектот, на владата? Да? Стариот објект на владата е внатре, во кутијата. Тоа е тука. Значи само како не, да се излупи. Да, тоа што е налепено, оноку колку што јас имам од надвор гледано, најверојатно ќе треба една попродлабочена анализа, значи таква е проблемска, но и диалошка, зашто треба да се разговара за таа работа, не само во нашите стручни кругови, дефинитивно со авторот. Тој објект, да, имаше, да кажеме, веќе една состојба која што бараше реновирање, меѓутоа реновирање и задржување на објектот, неговата концептуалност, идејност и се останато, со авторот е една работа, а ова што е направено е нешто сосема друго. Значи, ако се повикуваме на авторското право, објектот на владата треба да се врати на првобитно. Барем тоа. Нумовски, вие како активист, бевте многу радикален, се залагавте нели дури не да се радикален, не сега ги застапувам истите ствари, ви бирекол рационален. Не, ви го пуштате истата прашање, се вие би ги избрали со мене истите опции. Мислам. Да, меѓутоа сега од друга позиција, која влеговте внатре во градот, која имате веќе и податоци, многу повеќе информации, веројатно. Што вие мислите, дали се справедливи овие работи? Сега гледаме тука различни, мислам дека не сите фасади се треба да се редизајнираат и... Па е, повторно, да се биде дали внатре, значи да се може биде повоздржан. Да, повеќе информации значат дека како издржани заклучоци се носат, но исто така, повеќе информации не соочуваат со белиот зид на реалноста, кој што кажува дека ние сме соочени пред опции за кои што избори можеме да ги одложиме малку, но конечноста на тие избори ќе бидат едноставени. А нема друг начин да се справите со зграда, со фасада само од едната страна. Нема начин како да го игнорирате културното наследство, нема начин како да ги игнорирате градбите во коритото на Вардар. И тоа се избори пред кои што ќе биде соочен не само градоначалникот на Скопје, него сите влади, министри и управители на зградите. Гледаме дека зградите кои што коштале, патен заборавивме да кажеме дека 42 милиони евра кошташе архивот на Македонија, таа зграда кошташе 42 милиони евра по 3000 евра квадрат и сега не може да ги користи подрумите и крововите, што значи дека кошта 5-6 000 евра квадратот од функционалот. И ние сега треба да бараме начини да инвестираме уште пари за
тие 42 милиони евра да не ни пропаднат. Мислам дека е тоа многу тежок избор, ама... А што еден ден ке мора да се направи. Објекти што се запрени во моментот? Тие не можат да останат така, нивната градба е запрена. Имаме објект, имате каде што е факултетот за драмска уметност. Да, мислам дека тоа е продолжува да се гради и тоа е фасадата се поставува. Само од Мајка Тереза. Само Мајка Тереза е заступирана. Да, Мајка Тереза е заступирана. Да, беше во Плаза Лизграда. Јас викам дека на Никола Груевски му беше најважен проектот Скопје 2014 и реши да ја пушти власта кога го заврши. Така што немаше, практично немаше освен Мајка Тереза, која што остави го кукавичко јајце, демек да биде проблем помеѓу македонците и албанците, па уште македонците и светот. Само тој го остави за да се доврши, иначе се друго е завршено. Да. Значи, ќе се заврши кои сите други, па... ГТЦ не беше ни почнат, али добро, да. Од оние што беа почнати, да. Ше проект за ГТЦ се финише. Кога веќе го споменувате ГТЦ, вие протестиравте и го спасивте од барокот. Меѓутоа, ГТЦ е доста запуштено во моментот. Не мислите дека таму треба навистина да се напреди? Не мислиме и тогаш и сега, сега уште повеќе, затоа што има изминато време, дека тој комплекс треба да се иновира. Меѓутоа, ние се залагавме за неговата автентичност. Затоа што ни беше сервиран проект кој што беше небулоза. Затварање на објектот, китење... Да, го знаеме проектот, практично ќе беше дел од целиот овој барокен. Тоа е тој манир да се покаже низ клипче, низ телевизиско филмче што ќе се презима. Мислам, тоа е во спротивност со основните постулати на планирањето на просторот. Планерските процеси се интегративни, тоа сигурно, континуални, но партиципативни процеси. Значи, ние мораме да сме дел од одлучувањето. Ние како професија. А да не зборуваме за граѓанинот како корисник на ГТЦ. Елементарен, мислам, како што и излезе и се виде. Бевме ние дури, бар јас, бев изненадена од одзивот на граѓаните на повикот на протест. Господи Барджива, каде ќе заврши овој процес? Кој на крај ќе одлучи? Вие рековте дека одговорноста секаде од минатата влада, министерства, надлежни, сите што не издавале дозволи или издавале некакви дозволи, кој на крај ќе одлучи кои споменици да бидат остранети, дислоцирани, што е? Да, кои згради ќе останат? Кои... Неколку пати го повторувам тоа и денес повторно ќе повторам. Јас тоа е мој став, не е став на работната група. Мислам дека е било најдобро да се врати во собрание од кога, нели, се ќе биде евалуирано, се ќе биде како комплетирано од сите можни аспекти и да оди во собрание, па нека одлучат таму граѓаните, значи тоа што претходно требало да го направат. Меѓутоа би сакала да укажам на еден аспект кој што го имале во предвид оние кога го замислиле и почнале да го реализираат и го реализираат, така наречениот проект Скопје 2014. Значи, тие не го правеа за да тој биде временно присутен. Се потрудија на вистина да го направат така, да ни направат и на нас проблеми и справувањето со последиците од тој така наречен проект да ни го отежнат. Затоа што кога почна конспиративно, веќе две години граде, па 2010-та направија една 3D анимација, ја представија пред јавноста и го обезбедија мислењето на најголемиот дел, да речем, и поддршката, условно, на граѓаните, и си продолжи тој процес. Никој не се запраша во тој момент, односто најголемиот дел од нас, од граѓаните, не се запраша за законитост, за тоа што ни се случува. Дали, сега говориме за тоа дали е добар или не. Ние воопшто не би смели да говориме за таа димензија. Знаете зошто? Затоа што целиот тој така наречен проект со неговата условно наречена естетика, која што не постои, затоа што е копија на нешто увезено директно, буквално, во една многу лоша интерпретација, да, која сама по себе нема никаква вредност затоа што представува упад во вкупната историја и културното наследство на ова поднебје. Тој шпетен и како таков. Документи и податоци пред себе, на крај, кој е главниот креатор и идеолог на овој проект пред вас? Па ја мислам дека имаше еден сега веба, како се враќаме, оне кој што го промовираше во 2010 година, нешто. Но, апсолутно не е тоа битно. Тој ќе се утврди кој. Јас повеќе сакам да говорам за штетните последици од тоа.
затоа што не можете ништо буквално да преземете од друго место, да го земете само изгледот, без содржината. За жал, кај нас со се изгледот знаеме дека влезе и дел од она обштествено миле и историја на создавањето токму на тие историски, историцистички стилови. На Умовски вие, според вас, главниот... Никола Гревски, нема друг, не е тоа идеја на некој друг архитект, урбанист. Си го призна тоа кога отвараше триумфалната порта и држеше говор заедно со Валентина Стефановска, кажа да, јас стојам зад овој проект и мислам дека е добар и така натаму. Сите ангажирани тука стручњаци, архитекти, урбанисти ја исполнувале или тие ја создавале и креирале идејата? Сигурно не учествувале, они може да учествувале во инспирацијата. Постои еден мал процент, многу мал процент кој што би изготвил техничка документација. Тоа е нешто што се прави за да се обстане на пазарот. Меѓутоа, јас и на нив им замерам, ако е мој личен став, зашто тоа е едно прашање на морал, да кажеме, особено кога се интервенира на објект на свој професор, например. Или... Едно навистина високо етичко прашање по однос на ангажманот на архитект како неговата идејност. Имате вие уште многу да расчистувате и да од тој поглед во вашата фела. Имаме и кодекс и ние очекувавме, ако е за искреност, комората да интервенира. Зашто комората на тие проектанти, кои што стојат зад идеите, значи оно што е по наш критериум највредно, останатото е све технологија, очекувавме дека ќе интервенира комората по однос на лиценците, зашто тие се однос областувањата. Значи, тие можно и да им бидат одземени лиценците. На крај сме на емисијата и уште едно кусо за вас. Колку проценувате вие како дел од работната група дека ќе трае целиот овој процес? Да, може би никогаш нема да заврши. И решавање, и почнување на решавање на објектите. Не, ќе заврши дефинитивно. Некои траги ќе останат, јас мислам. Да, само Даница рече 5 години, според вас. Јас мислам дека е подолго и процесот на одлучување и исправување не значи дека треба да едниот да прекине за другиот, да почнете и правиме исто време. И вашата проценка колку би трајала на сите објекти, дали имате некоја граница на крај? Јас мислам дека треба сукцесивно да се решават проблемите, како што се готови лаборатите, дел по дел, како ќе се носи одлука да се решава. Јас сметам така дека. Ви благодарам сите на учеството во денешната топ тема. Останете со Телма, следува Инсайдера, потоа Ноќно студио со Борјан Јовановски. Имајте пријатна вечер.